Дејствието се одвива, еве, во една просторија каде што се пегла тутунот и се сите собрани тука и сите си ги кажуваат оние работи од животот, како поминале односите меѓу снаи, свекрви, комшивки, случувањата нивните во целиот живот. И затоа јас мислев дека интересна ќе биде за Прочка и сакав да се одвива, да се направи една маска. Ми се чини како првата што беше успешна, мислев и ова дека ќе испадне успешна. Значи, ќе продефилирате вака облечени на плоштадот пред граѓаните и ќе имаат можност да го погледнат сето ова. Да, да. Е, па сега ова е крајна проба, дека е веќе при крај и за да има некој тренинг заедно со сеоблеката, како да се одвива настанот и како да се, и, како да кажам, како да ја одиграат хумореската и треба малце да има тренинг, да има.